Гротовски беше 28 годишен. Едва и 3 години постар од мене, но јас го сметав за учител уште од денот кога решив да ги прекинам моите студии во театарската школа во Варшава за да го следам неговото дело. Уште од самиот почеток ние почнавме да се поистоветуваме со две различни роли кои си ги дадовме еден на друг со прекарите. Тој беше стариот Лама, а јас бев младиот Ким од новелата на Киплинг. Тој беше пресметливиот Фауст, а јас виталистот Дон Жуан. Тој беше повлечениот Рамакришна, а јас отворениот Вивакананда. Но сепак Гротовски беше актер. Тој имаше објавено написи во различни вестници, беше предводник на младинското политичко движење, како и предводник на индиска и кинеска филозофија и асистент на театарската школа во Краков. Но тој предизвика во мене необјаснив заштитнички нагон. Тој беше прилично болежлив, имаше проблеми најмногу со бубрезите. Ми се чинеше прилично неискусен, па дури и провинциски. Јас имав работи на илјадници различни места. Како морнар јас бев на долги патувања на истокот, талкајки и скитајки низ Грција, Лапонија, Турција и Израел. А во тоа време Гротовски не зборуваше нито еден странски јазик освен руски, па јас често му преведував текстови. Бев огорчен и го сожалував заради неправдата која му беше сторена со забраната за слободно патување. Во тоа време од Полска можевте да одите во странство само ако имате школарина, како член на официјална делегација или со формална покана од некој кој ќе гарантира дека ќе ги покрие вашите трошоци за патувањето и престојот. Уметникот знае многу нешто, но е свесен за тоа само на крајот од работата. А во тоа време Гротовски туку што започнуваше. Неговото знаење беше во зачеток и не беше забележено како што беше случајот од 1966 па натаму, кога од ден во ден тој добиваше признание како голем мајстор. Тој не беше ценет или посебно препознат во полските театарски кругови. Па зошто јас се задржав во Ополе? Ке излажам ако кажам дека бев чудоневиден од Питачи, првата продукција на театар 13 редови која ја гледав, или заведен на лице место од теориите на Гротовски, од неговото насочување на гледачите и актерите, или од диалектиката на обожавањето на подсмевот. Јас на никој начин не бев свесен во следењето на една театарска револуција или во следењето на еден конквистадор во неговата уметничка авантура. Би излажал ако кажам дека Гротовски ме натера дека театарскиот занает е нешто што е накалемено во крвта, а не е нешто што го замислуваме само во умот. Мојата роля како помошен режисер во Акропол и Доктор Фауст се состоеше во седење и следење на напредокот на пробите. За потоа седејќи насамо со Гротовски да давам забелешки, да искажувам сомнежи, како да ги искажувам сите мои асоциации, впечатоци и прашања. Ова го работев 30 месеци, но ретко и самиот имав можност да ги насочувам актерите. Кога тоа се случуваше, тоа секогаш беше болно искуство. Актерите ги следеа моите предлози со иронична насмевка, која беше повеќе или помалку видлива. А јас се чувствував парализиран од општоста на моите упатства. Исто за време на пробите на Акропол, го гледав Јозеф Шајна со завитканите ракави од кошулата над неговата тетоважа од Аушвиц. Како ги распарува грубите вреки за потоа пак да ги сошија заедно, правејќи дупки во нив кој потоа ги зашиваше со крапеници. Јас ги гледав и актерите кои носеа мноштво метални цевки наоколу, ковејќи ги на подот под моите нозе, закачувајќи ги над мојата глава, користејќи ги како кревети за солништа, па дури и како партнери. За простор од неколку минути тие ситуации беа како експлозија на громови и молни. Потоа превземаше повторувањето и тие стануваа здодевни. Зарем е ова начинот за да се стане режисер? Заслепен за мојот стол, јас се прашував што е тоа што го учам. Верував дека треба да се соработува со провидението. Но провидение не е она која те спасува од бродолом во кој сите останете загинуваат. Тоа е она што ги спасува другите
Додека ти ја оттргнува даската за која се држиш и оставајќите да се давиш. Се теше велејќи си самиот си сакал Жорж Дандин. Мора да останеш верен на својата одлука, следи ја каде и да те води. Тоа беше вистинско минување низ пустина. Но невозможно е да се мине низ пустина ако се мисли само на себе. Мора да се проектира сиот свој ум, собствена волја и страст кон некоја друга личност. Кога се љубат јунак и девојка, јунакот ќе пушти прости да му ја просат девојката. Не само еднаш, туку многу пати. И веќе, од многу просење ќе му ја дадат, зашто една девојка, ако не ја просат многу и наеднаш да ја дадат, таа девојка ќе нема ихтибар. Кога ќе се сврши таа работа, ќе врзат од јунакот една китка. Ќе ја варосат со фарак и 4-5 алтани, еден прстен од сребро и еден од мед, една шамија и една везена риза. И ќе кладат на ленгер малко рири. Тие нешта со ракијата се собираат 13. И колку роднини има јунакот да ги кареса, и тие ќе дојдат. Тогаш ќе ги мисаат сите мажи да одат на девојкината куќа. Ако има јунакот татко, таткото ќе го земе ленгерот со снештата и трондирот со ракијата. И тогаш им вели на домашните: останете здрави! Ќе тргнат така еден на друг да си речат: добар пат и ами! Пак од девојкината страна, девојкините роднини ќе се соберат. Ќе фатат да врзат прво за јунакот една китка и други многу китки. И така ги дочекуваат сватовите. А сватовите веќе се дојдени на девојкина порта, а портите отворени за да влезат у дома. Добро вечер, добро ви најдохме, и они одговарат: дал Бог добро ни дојдохте. Така право бакнуваат рака и си прават место. Седнуваат сватовите и таткото на девојката со нив, ама без да пијат. Прво збор да чинат колку години ќе се чека, а зборот се чини за 3 години. Тогаш ќе постела табла пред нив од девојкината страна и блюда со ририв, за да фатат да пијат ракија. По пиењето ракија ќе излезе еден од девојкините роднини, дали брат или братуче. И на сите сватови ќе им подари по една китка. А после китката и по една шербета и ќе ја остави чистината пред сватовите. А сватовите ќе метнат дар. Таткото ќе метне алтан, а другите кој грош, кој ирмилак спроти обичајот. Така ќе седнат сите и бакнуваат рака. И пак еден на друг си велат: останете здрави. Ќе пијат еднаш од јуначката раќа и ќе станат веќе да си појдат. Кога ќе излезат сватовите од девојкината порта, сред патот викаат 3 пати: иху! И така и пиштоли метат кој сака, и пак насред патот викаат 3 пати: иху! Пред да влезат во јуначката порта, пак ќе викнат. И тогаш влегуваат во куќата со цела радост и му честитаат на јунакот. Му ги даваат китките. Така седнуваат сите, веднаш ја кордисуваат трпезата. Пак ракија пијат, по ракијата јадат, вино пијат, песни пеат и ахенг чинат цела ноќ. Ето, така се чини малок Армас. Во овие години цензурата го контролираше секој облик на изразување во Полска. Представи, јавни средби, па дури и визит картите. Театарот добиваше дозвола за текстот кој сакаше да го представи, а потоа токму пред премиерата представата беше проверувана за да се осигури дека не содржи ништо што може да го нерасположи режимот. Мотивите за цензурата можеа да варираат во зависност од околностите. Формалистички или декадентни тенденции, заразни антирелигиски чувства, во време кога партијата сакаше да биде во добри односи со католичката црква, антисоветски алузии, идеализам или космополитизам. Ги спомна формалистичките и антирелигиските аспекти,
бидејќи тие беа меѓу аргументите кои ги користеа властите во Ополе за да го критикуваат Гротовски. Неговиот Фауст, побунувајќи се против Господ, не ги стекна симпатиите ниту на свештениците, ниту на марксистите, зашто посека да биде светец и говореше религиозен јазик презаситен со мистични алузии. Уште повеќе актерската техника, експлицитна во театралноста, беше објект на неодобрување дури иако беше дозволувана во останатите театри. Но диктатурите, посебно оние кои се иронични и не секогаш сурови, како што беше случајот со Полска на почетокот на 60-тите, покажуваше и човечка страна, солидарност и подмитливост. Еден од цензорите во Ополе беше искрено приврзан со Гротовски. Исто така доаѓаше на представите во неофицијално својство. Една вечер во мојата соба, каде ги поканив на чај заедно со Гротовски, тој започна да пее религиозна химна. Народе, народе мој, што ти направив? Зошто си тажен? Или си грешен? Јас те ослободив од фараонот, а ти крст ми стави на раменјата мој. И Гротовски започна да пее религиозни химни, а потоа тие преминаа на коленди или божитни песни. Јас ги слушав некое време тие мелодии кои беа толку длабоко вкоренети во Полска, а кои Гротовски ги употреби во Акрополис со толку прочистена жестокост. Неколку дена подоцна, за време на пробите на доктор Фауст, додека заедно со Цинкути трагаше по богохулната формула која Фауст ја употребил за да го повика Мефистотел, Гротовски ја предложи химната на цензорот. Фауст го повикува злото со срцепарателен и жалосен лелек на Христос, прикажувајќи ја слабоста на Отецот кој го жртвува Синот. Еднаш месечно јас одев во Варшава за да ја соберам мојата школарина. Ги посетував пријателите и познаниците, колеги студенти од универзитетот и театарската школа, странски студенти, интелектуалци, уметници, театарски луѓе и сите оние кои требаше да ги вметнам во изданието на Сипарио за полскиот театар. Никој не можеше да разбере што по ѓаволите правам во дупка како Ополе. Тешко дека некој имаше слушнато за Гротовски. А оние малкумината кои ги имаа видено првите две представи за време на катастрофалната турнеја во Варшава во 1960-та, не можеа да разберат што толку необично сум нашол во тој провинцијски театар. Јас потрошив часови објаснувајќи ги теориите и представите на Гротовски наспроти иронијата и збунетоста на оние кои ме слушаа. Се чувствував како кордијан, преплавен од одушевеност и добри намери, а сепак сметан за пореметен од другите. Но сето тоа вроди со плод. Се сретнав со Занобиуш Старзелецки, познат стенограф, кој само што ја завршуваше монументалната историја на полската стенографија. Го замолив за напис во Сипарио, но му имав толку многу раскажувано за Гуравски и Гротовски, давајќи му цртежи и други материјали, што тој на крајот метна еден додаток во својата книга која веќе беше предадена за печатење. Обајцата, тој и неговата сопруга, критичарката Кристина Мазур, ми станаа пријатели и често ме канеа во својот дом кога бев во Варшава. Никој од моите познаници не ја избегна мојата агитпроповедничка ревност и мисионерски активизам за театарскиот Нов Завет. И би ставил точка со пронаоѓањето на оние кои не ги знаев, за да говорам за театарот 13 редови. Воглавно, оние кои ме слушаа беа моите странски пријатели. Некои од нив станаа крајно ефективни сојузници. Мајк Елстер, британец кој студираше филмска режија во Лодж, дојде да ме види во Ополе и во 1963 реши да сними филм за својот завршен испит, за театарот на Гротовски. Писмо од Ополе е најстариот документарец за некои состојби во театарската лабораторија 13 редови, со сцени од секојдневниот живот на актерите, од пробите и од доктор Фауст. Кога Гротовски дојде за прв пат во Англија во 1965 на мојата свадба, преку Мајк Елстер и неговите пријатели, тој се сретна со Питер Брук. Еден исто така мој добар пријател, Ерик Вокс, кој ми ги поправаше написите кои ги пишував на француски, дојде во Ополе и стана преведувач на Гротовски. Тој стана верен и секогаш подготвен водич за време на првата посета на Гротовски во Франција, кога тој се уште беше непознат.
Ремонда и Валентин Темкин одиграа пресудна роља во тоа да се стане познат во странство. Ремонда Темкин беше театарски критичар, пишуваше за Комбат, вестник основан од Ками, како и за други француски и швајцарски списанија. Тие се сретнаа со Гротовски на едно автобуско патување до Темпаре при посета на еден модерен, отворен театар. За Великден Темкинови дојдоа во Опале и ја гледаа представата Акроба. Од тој миг тие станаа најистрајните, највеликодушните поддржувачи давајќи максимум за Гротовски и неговиот театар, нудејќи го гостопримството на својот дом во Париз на секој кој минуваше оттаму. Ремонда Темкин напише неброени написи за визиите и делата на Гротовски. Таа ја крумиса својата дејност од делото Гротовски. Турнејата театар 13 дедови беше подготвена токму од оваа неуморна жена, со која со низините написи и контакти успеа да отвори многу врати. Таа се бореше до горчливиот крај. Назад во Варшава, јас и Гротовски пред време го прославивме неговиот 29-ти роден ден во хотел Бристол. Неколку дена подоцна тој замине за Кина, повторно со официјална делегација. Јас од друга страна бев зафатен со Министерство за култура, со еден бугарски циркус кој гостуваше во Полска. За 2 недели давме 32 представи во Ченстохова, Ополе, Клоцко, во циркусни шатори исполнети со преку 2500 гледачи. Јас бев запрепастен од суровиот живот на изведувачите, чиј опстанок буквално зависеше од ефективната работа од многуте часови секојдневно вежбање. Потоа, јас напишав извештај за Министерство за култура, каде што моите коментари беа обоени со театарска визија на Гротовски. Јас пишував за шамани, за надприродни дејства, за сома, телото како ефикасност, одржливост и совршенство. За психичките чинители на еуфоријата и публиката, за драмскиот квалитет на опасните чинови, за гледачот кој е свесен дека следниот чин ќе биде различен, но со иста проникнувачка динамика, за отсуството на сценографијата и други излишни елементи, за театралната елементарност на музиката и чукањето на гајби. Маестрална следственост на дејствата. Немаше никакво сомнение околу Ејнштејновите забелешки на монтажата на атракции. На почетокот на септември јас се вратив во Опале. Гротовски ми ја прераскажа својата дејност во Кина, а јас моето искуство со бугарскиот циркус. Пробите за Акропол беа во завршна фаза. Со првата изведба пред публика на почетокот на октомври, јас почувствував нешто што е еуфорија, а истовремено чувство на нереалност. Поминуваа деновите и ноќите. Клинче по клинче, на монотонијата, на конструирањето, а јас веќе пловев на палубата на малечкото бродче. Размислував за посветеноста за која пишуваше Гротовски. По програмчето на Кордијан. Кога ме пречека тој во неговиот театар: Еудженио, кој е спремен за битка во упорната и наморната авантура во занесот? Го препрочитував и програмчето на Акропол, како тоа да беше молитва. Текстот на Тадојуш Боровски, еден полски писател кој извршил самоубиство после ослободувањето, вели: ние работиме на полиња, на земји, со токмаци, лопати, копачи. Ние поставуваме железнички шини, ние креваме огради. Ние поставуваме основата на една нова цивилизација. Што ќе дознае светот ако германците победат? Железнички шини, автопати, а спомениците се издигаат дури до облаците. Тие ги убиваат нашите семејства, болните. Тие ги убиваат нашите деца. Ние сме задушени под гласот на принцовите, адвокатите, филозофите, а тие ја создаваат религијата. Еднаш еден оркестар го придружуваше марширањето на затворениците. Дузина од другите одделенија излегоа пред капијата, а во тој миг камиони полни со голи жени. Вреска: спасетене! Спасетене не носат во гасните комори, спасетене! 10.000 мажи во потполна тишина. Ни еден збор не се кажа. Ни на рака не се подаде. Бидејќи пред мртвите, живите се секогаш во право. На враќање од театарската лабораторија 13 редови, јас повторно минав низ помислите.
Се обидов да се преосигурам дека моите одговори беа безопасни. Но што е безопасно, а што може да ти ја скрши кичмата или она на твоите најдраги лица во кралството на џуџињата? Во 50-тите години, како имигрант од Норвешка, јас често сонев еден ист сон. Беше мрак и јас ползев по земјата заедно со Егил, мојот шеф од заварувачката работилница. Се обидувавме да се протнеме под бодликавата жица без да ги зафати нашите затворенички униформи. Бегавме од германски концентрационен логор. Тогаш кучињата почнаа да лаат и ние бевме фатени во светлосен сноп од рефлектори. Тогаш се будев и се соочував со прашањата кои ме прогонуваа во тоа време. Што би направил јас во Аушвиц? Дали би соработувал и би завршил како заповедник? Дали би се предал и би завршил како муслиман? Или пак би му се приклучил на отпорот? Испрашувањето од милицијата немаше никакви трагични последици. Иако долго време потоа, јас бев одбиван за виза за да се вратам во Полска, мојот живот и достоинство беа недопрени. Сепак моето тело ги помнеше условите за живот на тие мажи и жени кои се бореа за она што е суштинско. А суштинското со време беше да не се соработува со џуџињата. Полска ме научи на тоа. А тоа исто така му припаги на споменот кој го водеше од театар. Како може тоа да му се објасни на оние кои талкаат по саемите на театар и уметност? Кои се погодени од амнезија или пак кои го знаат само светот на слободна размена, без граници? Мислам на зборовите на Тадеуш Боровски, кој Гротовски ги избра како мото на Акропол. Ние ќе оставиме зад себе само старо железо и подбивна шуплива смеја на генерациите. Но она што мора да го сториш мора, па не поставува никакви прашања. Многу од моите учители јас никогаш не сум ги запознал. И тие никогаш не ме избра како свој воспитаник. Тие веќе беа мртви кога јас започнував, а она што го стори и напишаа не ми беше упатено мене. Сепак, во нивното творештво, како да имаше некоја загадочна порака која се доми во мојата душа и срце, и јас се трудев да ја одгатнам. Го посветив мојот живот да ја одгатнам таа порака. Сега, кога одам во Понтедра, да го посетам Гротовски. Во неговата мала соба прошарена со мирзот на тутун, од старото луле, чии ѕидови се прекриени со книгите кои тој секогаш ги сакаше. Кога го гледам како седи во клацкалката задлабочен во мисла, ред од гонгора ми набира на умот. Кој ќе ми каже дали во Божјите тајни архиви постојат словата од моето име? Ние знаевме да раскажуваме како двајца лика на Гомбрович, или пак како двајца старци кои со едната нога се на другиот свет. Ние разменувавме помочни епизоди, парадокси, шеги, тишини. Двете Шехерезади остануваат незаплашени додека надвор светот се менува. Следниот пат, јас ќе му раскажам сторија за еден човек кој го минувал секој ден паркот. И таму, на невисоката гранка, на едно дрво имало јадро златно јаболко. Секој ден човекот го поминувал паркот и се обидувал да не мисли на неговата желба да се качи и да го набере јаболкото, кој било само илузија. Еден ден, тој прочитал во вестник дека некој пронашол јадро златно јаболко токму во центарот на градот. Еден новинар не верувал, се додека не го земал јаболкото во своите раце. Надписот имал заклучок: некои луѓе се навистина среќни. Мислам на филмот Пепелиште и диаманти, кој случајно отидов да го гледам, и текстот на Ципријан Норвид, кој го инспирираше насловот. Како факел кој блеска ти расфрлаш искри наоколу. Дал бар знаеш ке се ослободиш ли? И сал пропаста своја заврзуваш. Дал останките твои се сал ракат ка прав од бурата одвоена или диамант звезде, сред пепелто што е, ветува и знаке за победата вечна. Неколку години се доволни човек да се роди, да умре и пак да се роди. Понекогаш неколку е вистинскиот број. Гротовски тежнееше кон визијата на актер способен да создаде знаци. Вистински, видливи, слушливи и надсе психички запрепастувачки за гледачот и колективната мечта.
Потрајата по овие знаци, чија динамичност беше проткаена со асоциации, не беше само заснувана на психологијата на причините и последиците, туку на театарската логика. А мајсторството на овие техники стана персонален процес во кој актерите ги откриваа своите внатрешни флори и фауни, представувајќи ги пред споделената територија на колективната мечта. Според формулата на Станиславски, работата на представата всушност представува работа на актерот врз самиот себе, исто и како и поединечна. Оваа диалектика, текст соголем до телесност и еден актер кој го живува духот на тој текст, не беше само една абстрактна теорија на визија привид, туку техничка дисциплина, следственост на определени вежби и действија кои беа опишани до подробности. Денес, некој може да се воодушевува на слободумноста на Гротовски и на неговата приврзаност кон творечката поставка. Еве рече пример за ова беше подготовката. Таа започна како процес на разрешување на проблем на некој од актерите за време на пробите на Акропол. Но Гротовски дозволи да се развие до степен да стане автономна активност која не беше нужно поврзана со продукцијата. Затоа постои постојан и дополнителен воен аспект на театарското дело на Гротовски. Од една страна, представата е легнат ритуал, кој ги опфаќа актерите и гледачите во посебна осмоза, терајќи ги да медитираат врз раните на човековите состојби. Примерите од ова сваќање се однесуваа на историјата на театарот и на носителите на големата реформа, или како што пољаците го нарекуваат тој период на созревање и подривање, кој започнал со Антоан, Станиславски и Рейнхард, а завршил во 30-тите години со нацизмот и сталинизмот. Од друга страна, постои тајна напнатост, која оди преку уметничката и општествената вредност на представата кон религиозноста. Токму оваа напнатост го турна кон трансгресија. Клучен пример во терминологијата на Гротовски за време на престојот во Ополе. Представата е чин на трансгресија, која ни дозволува да се надминеме своите мечти, ни дозволува да ги исполниме собствените празнини, да навлеземе во територијата на светоста. Трансгресијата на Гротовски беше буквално предадена од традицијата преку класичните текстови. Таквиот однос беше потајно подривачки во социјалистичкиот поредок. Авторитетите набрзо сватија дека не беше ова само еден формалистички театар, туку јадро на моќ, кој се воздига во нивниот манипулативен свет и ги отфрла. Ова беше повеќе символично отфрлање. Единственото оружје достапно за актерите во тој период. Со ваквата особена визија за театарот и неговата техничка можност да ја спроведе, Гротовски оживеа дузина продукции. Тие беа создадени од резонанса, создадени од недоразбирање, збунетост, погрешно толкување. Но за жал, беа видени само од мал број на гледачи. Само Акропол, Постојаниот принц и по 1971 апокалипса на личности отпатуваа во странство. А таа пореметувачка сила на идеи на Гротовски му доаѓаше најмногу од неговата книга кон бедниот театар, кој исто така беше преведена на англиски во 1968. Кон крајот на 60-тите години, револуцијата со новиот завет на театарот поттикна мноштво нови начини за нови размислувања, за нови театарски можности. Токму поради овие причини, новиот завет на театарот беше мощно поприфатен од сеприсутниот стар завет на театарот. За жал, една од причините за прекид на работа во театарот на Гротовски беше фактот дека театарската представа веќе не ги задоволува неговите потреби на трансгресија. Неговата дејност продолжуваше да ја оцртува техниката на актерот, но пред се таа дозволуваше откривање на инакви олеснувања. Така Гротовски продолжи да ја одржува во живот трансгресијата во однос на себе и во однос на нас, кој го наблюдувавме од полето на театарот, барајќи да разбереме дали неговите действија се уште имаа значење за нас. Никола, море, Никола.
Никола коње играеше. Никола камен матеше. Од високото буниште, од пониско игралиште, испаднаха му ножеви од сребрена ножница. Никна ножеви да земе. Убодил ми се Никола в клето срце осојно. Рашири реки широки. Извиси гласи високе и на дружина спорува. Дружина моја зговорна, ја идејте кажајте на мојата стара мајка. Немој право кажајте, че се е Никола убодил. Но идејте кажајте на мојата стара мајка, че се е Никола армасал. За билолика велика, за црноземка дивојка. Благодарение на мојот италијански пасош, јас можев да патувам надвор и да се враќам во Полска кога сакам. Ја искористив оваа предност за да остварам неколку кратки патувања во странство. Ова имаше двојна цел – да го расшири театарскиот Нов Завет, а воедно да остави впечаток кај критичарите и непријателски расположените полски власти дека Гротовски е добро познат надвор. Во мојата соба или во ресторанот на станицата, Гротовски и јас ја испланиравме мојата маршрута. Намерата ни беше да ги објавам моите написи за театар 13 редови во списанијата и весниците, да ги сконтактирам политичките партии, театарските личности и уметничките кругови, раскажувајќи им за театарот во Ополе, и да им оставам фотографии, цртежи и останати материјали. Така јас започнав да пишувам. Користев француски јазик, бидејќи беше меѓународен и многу пораспространет од мојот италијанскиот. А воедно затоа што Париз се уште беше културен центар за пољаците и за многу други нации. Овие патувања надвор ми помогнаа сосем да ја надминам плашливоста поврзана со говорењето во јавност или приоѓањето на познатите луѓе, а ме натераа да пронајдам остроумност потребна да се убедат луѓето. Во мене јасните сцени, подробностите, лицевните изрази или гласови од Акропол или доктор Фауст ми дадоа сила и ми ја зголемија храброст. Јас се поистоветував емоционално и интелектуално со универзумот на идеите и активноста на Гротовски со нашиот театар. Секоја друга форма на театар ми се чинеше дека е, да го парафразирам на Гарјуна, како син на неплодна девица извеан од камен. Може би е многу убав, но без душа. Желбата да го заштитам делото на Гротовски, кон која бев многу приврзан, а и тој малечок театар кој за мене беше дом, авантура, страст и религија, стана постојан предизвик, една обсесија и потреба. Мојата задача да ги бранам се состоеше од постојана борба, лукавост с наоѓање и способност да носам одлуки и да действувам брзо. Тоа значеше да се биде истовремено и гулаб и змија, секој ден и секој миг. Јас во себе открив способности кои дотогаш беа скриени. Кабир го спознал ова и напишал поема за истото. Совршениот учител е вистински херој кој го упатува зборот како стрел. Погодува, ти паѓаш на земја, а рана се отвара во длабините на душата ти. Имав обичај да патувам ноќе за да можам да спијам во возот. Проблемите изникнуваат доколку требаше да останам неколку дена во некој град. Тогаш престојував во куќите на пријателите, ако воопшто ги имав. А ако не, тогаш по парковите, влезовите или пак во зградите кои беа во изградба. А сепак следното утро јас морав да бидам чист и добро облечен со цел да оставам добар впечаток кај луѓето со кои што се среќавав. Станицата за оставање на багаж, каде што оставав малку лични нешта, беше мојот оддел за разубавување. Јас постојано патував, учев и разбирав. Па така сватив дека формалните аспекти се основи, но тие се прелеваат во виртуозност и ризик кој создава истрениран мајмун. Актер кој е само марионета во рацете на режисерот.
И само актерската внатрешна посветеност може да го сочува истиот од оваа опасност. Другата страна на техниката пак е психичката и душевната дисциплина. Личната мотивација во театарот, сеедно дали е свесна или не, е исповед која произлегува од подрачја кои се длабоко во уметникот. Годините поминати во театар 13 редови мене ме натераа да ја впијам театарската визија и начинот на живење со него, интелектуално и емоционално, како техника и тежнење. Тие ми обезбедија терминологија која ми ја возможи да имам диалог со моите актери. Јазик кој беше мој. Наш, личен, а не постојан. Јазик кој ги замени вообичаените или очигледни категории на јавниот говор на театарот. Судбината ми се насмевна. Јас го сретнав учителот и му се посветив целосно. Во радосен миг го прегрнав, а во тешките и напорни времиња тој ми даде поддршка. Затоа го чувам во себе. Театарот се состои од корени кои растат на определено место, но тој се состои и од семења носени од ветрот, кои ги следат патеките на птиците. Сништата, идеите и техниките патуваат наоколу со поединците, а секоја средба нанесува полен, ветување за плодност. Плодовите созреваат преку постојано препотување, слепа потреба и преку духот на импровизацијата, а ги следат патеките на новите бунтовнички вистини. Денес, кога говориме за Гротовски, обично се мисли на изразот бедниот театар и на представа заснована во суштина, на средбата помеѓу актерот и гледачот без припомош на останатите уметнички дисциплини, како што се музика, сценографија или литература. Неговото подривачко дејство действува на тој начин како што вели Лопе де Вега. 3 табли, 2 луѓе и 1 страст. Овој начин на размислување ја осакатува најраспространетата револуција на нашиот век, која го смени материјалното тело на театарот во 4 основни подрачја. И тоа се односот помеѓу актерот и режисерот, односот помеѓу актерот и публиката, функцијата на актерот, како и трансгресивните можности на театарскиот занаед. Рихард Вагнер пак беше првиот кој создаде емотивна интеграција помеѓу публиката и сцената во Бајрот, зорнувајќи ги гледачите во темнина, спречувајќи ги да се осврнуваат еден кон друг. Тој ги вовлече во магичниот круг на дејството на сцената. Оваа интеграција беше продлабочена од Станиславски, кој се сосредочи со работата на актерот, чија искреност требаше да резервира чувствителност на гледачот. Со укинувањето на овие два простори, сцената за актерите и гледалиштето за гледачите, Гротовски дословно го оствари единството на сцената. Тоа беше Коперникова револуција, со непредвидливи последици за драматургијата на продукцијата, за изведбата на актерите, како и за перцепцијата на гледачите. Укинувањето на овие два простори, сцената за актерите и гледалиштето за гледачите, се одесува со укинувањето на решетките од кафезот на Лавов во Зоолошката градина. Знаете, заштитени од решетките, ние можеме да стоиме на неколку сантиметри од кралот на животните и сепак да се чувствуваме сигурни. Отстраните ги решетките во представата, а таквото учество бара сосема поинаков интензитет. Денес, ова осмоза стана вообичаеност и за традиционалниот и за уличниот театар. Па тешко е да се замисли за препастувањето на почетокот на 60-тите со представи како Акропол, Доктор Фауст или Постојаниот принц, или идеите кои ги потикнале, или на начинот кој што биле создадени. А режисерската интервенција не е нова во наше време. Таа се случувала или преку комплетна реконструкција на работата, без да смени ниту зборот текстот, како што било случај понекогаш кај Станиславски, или преку комплетна реконструкција на текстот, како што било случај кај Меркул во Ревизорот Гоголј. Гротовски пак им приогаше на класиците со тврдоглава убеденост дека тие содржат архетип, ситуација која е базична за човековата состојба. Сакајќи да ги натера гледачите во ова, тој создаде сценски еквиваленти кои произлегуваа на доследен начин од текстот, но ја менуваа неговата форма со екстремизам, невиден во претходната театарска историја. Наникнува античките трагичари ги интерпретираат митовите со потполна слобода, како матрица на варијации. Например, Антигона умира кај Софокле, а пак Еврипид таа се премажила за Хемон, синот на Креон. Гротовски многу добро ја играше улогата на режисер која секцира и оперира литературната структура на драстичен начин. Неговата цел беше не само да го представи текстот во современи услови, туку преку истите да го пресоздаде искуството на екстремните историски настани, како и колективните и поединечните обсесии.
Страствено, на овој начин, беше покажана неговата верба во класиците, како и неговата искрена верба во нивната вредност. Преку ноќта имаше Павле видение. Стоеше пред него еден човек, македонец, кој го молеше и му велеше: премини во Македонија и помогни ни. По тоа видение, веднаш посакавме да тргнеме за Македонија, бидејќи разбравме дека Господ не повикал таму да го проповедаме Евангелието. Откако отпловивме од Троада, стигнавме право во Самотраки, а на вториот ден во Неапол. А оттаму во Филипи, кој во тој дел на Македонија е прв град римска колонија. Во тој град престојувавме неколку дена. А во саботата излеговме надвор од градот при една река каде што имаа обичај да се молат. И кога седнавме, им зборувавме на собраните жени. И една богобојазлива жена од градот Тиатир, по име Лидија, која продаваше црвени ткаени, ни слушаше. И Господ ти го отвори срцето да внимава на она што зборуваше Павле. А кога се покрсти таа и нејзините домашни, не замоли и рече: ако сте ме признале за верна на Господа, тогаш влезете и живејте во мојата куќа. И не принуди. Во ноќен лет, Сент-Екзюпери ги опишува своите талкања во египетската пустина како неговиот авион се сруши. Тоа беше како кога тој обседнато во своите мисли се фаќа за својот пријател Анри Гиам, еден од хероите на авиопоштата кој откако сурнал со авионот на Андите пешачел 5 дена и ноќи борејќи се против желбата да се откажи да легне на снегот. Гиомет успел да преживее, сосредоточувајќи ги мислите на својата сопруга која не би ја добила пензијата ако тој исчезне и неговото тело не биде пронајдено. Можно е да се премине пустината, но само ако сосредоточувањето е другде со некој друг, а вие останете безосетни на временските неприлики, исцрпеноста, телесната нетрпеливост и со нежите на умот. За мен ова другде беше почетната врска со Гротовски. Овој пријател кој е на моја возраст истовремено беше и ранлив, а сепак толку силен. Тоа беше врска во која нежноста и поттикот да го заштитам беа подзасилени од сродноста која од ден во ден не приближуваше еден кон друг. Деновите минуваа. А со нив гледав како вредна е сигурноста дека она во што учествувам може да ми послужи во понатамошниот напредок како режисер. Театарот на кој му се бев приклучил навистина беше таков каков што го опишуваше критиката, мноштвото театарски луѓе и политичките авторитети. Чуден, формалистички и без било каков уметнички или општествен одглас. Објективно чинителите им даваа за право. Гледач имаше малку, често сосем малку, понекогаш дури и немаше. И јас самиот не го разбирав сето она што се случуваше за време на работата, но понекогаш во Акропол, додека следев сцената со незините сирови особености, мојата визија стануваше двојна и невидливиот превес од солзи ме насочуваше мојот поглед навнатре кон таинствен и непознат дел од себе. Таа сцена, незините интонации и движења беа налети на ветрот на пан кој ми ги брануваа сетилата. Слушав гласови, им одговарав, а додека јас бев во незиното средиште, представата веќе ја немаше. Јас бев некаде понатаму. Но каде? Ја минав пустината и несвесно го стекнав убедувањето. Дека театарот е пламен кој бара дрво, телото и душата на актерот за да гори. Во тоа песочно пространство ненадејно јас догледав запалената грмушка. За дел од секундата пламенот кој извираше од актерот осветли скриен дел од мене. Тој проговори, стана мит тело. Ме затреси и ме одведе по сенчестиот пат, држејќи ме за рака и помагајќи ми да ги надминам двоумењата и стравовите. Со пристигнувањето на летото празниците ги прекинаа пробите за Акропол. Гротовски беше избран да биде член на полската делегација на Младинскиот фестивал во Хелсинки. Требаше да патуваат со бродот Батори на кој требаше да престојуваат за време на фестивалот. Фестивалот вообичаено се организираше од социјалистичките земји, ова беше прв пат тој да биде одржан надвор од земјите за железната завеса.
Бротовски и јас се согласивме да се сретнеме во Финска за да ја расшириме информацијата за театар 13 редови по весниците, театарските кругови. Стопирав до Финска каде одседнав со Ларс Бистро, новинар од финската телевизија кој го познав од Осло. Тој веднаш се согласи да сними разговор со Бротовски, да организира конференција за печат и да им го представи на театарските луѓе. Неговата куќа ја користевме како база. Една вечер Ларс не покани да вечераме јастоси. Рече, овие архаични ракови треба да предизвикаат архетипски одглас во вас. А спротивноста меѓу цврстата надворешна обвивка и нежното тело диалектички треба да ја преродат вашата способност за обожување и подсмев.